Не, буџет ќе се донесе секако, секако ќе се донесе буџет. Прашање во кои размери и како, дали тоа самата структура на буџетот ќе блокира работата. Значи, ако поставиме онака како што се сега, зафатени дел од средствата со развојните програми, па нема да имате средства за спорт, образование. За образование нема да имате, за образование над 50 милиони денари во основното само даваме, Благица, ако не се лажам, значи оние блок дотаци кои воопшто не се доволни, К15 треба да им исплатиме на образование од наши собствени средства, Министерството не го обезбедува тоа, преку финанси. И фактички ние ќе бидеме фактички блокирани во реализацијата на тој, иначе буџет ќе се изгласа, ве убедувам. Па нема да се дозвола сигурно. Па нови избори локални во ова време некој да си, ајде да видиме.